Најголемата опозицијска партија ВМРО ДПМН нема да биде дел од лидерската средба која премиерот Заев ја свика за петок. Заев предлага на средбата да стане збор за еднината на СЕО, изборниот законник и пописот на населението, но шефот на опозицијата Христијан Мицковски со свој услов бара приоритет на средбата да биде темата за предвремени парламентарни избори. Ке подсетам. Јас бев првиот кој го повика премиерот да соработуваме за датум за избори. Таа понуда траеше со денови. Кој беше одговорот од власта? Ја отфрли понудената рака и одговори со прогон. Одговори со прогон врз сегашни, актуелни високи функционери на ВМРО ДПМН, но и со поранешни функционери од ВМРО ДПМН. Како да имаме средба со така диаметрално спротивни ставови? Освен што нема да оди на средбата, Мицковски вели дека неговата партија ќе го бойкотира пописот. Столче на лидерската нема да има ниту за движењето БЕСА. Од партијата бараат одговор од Заев зошто не се поканети на средбата. Првата кеч кој министри Зоран Заев осе нук кеш на диени таксај, осе... За жал, премиерот Зоран Заев или не знае за ова, или манипулира со јавноста. Тој треба да даде објаснување во јавноста зошто пред една година ја покани БЕСА, а сега не. Дуи со позитивен одговор на поканата. Бујар Османи вели дека како партија на средбата ќе зборуваат за нивните ставови, додавајќи дека се за идејата за отворени листи. Ошти идеја. Пари миш не кеми чандриме тона, јеми пар листа та хапора. Начал немаме своји ставови. Ние сме за отворени листи. Во однос на изборните единици, мислиме дека од 3 до 6 единици не го нарушуваат интересот на албанците во целина. Со една изборна единица, калкулациите кажуваат дека главно големите партии, особено македонските, придобиваат или е во нивна корист. На следбата ќе учествува и Алијансата за албанците од партијата велат дека е добро што Заев конечно ја свати нивната вистинска сила. Инаку Заев средбата ја свика за в петок неделава.